Почитувани, октоподот не мирува, мирува само русковско обвинителството, додека одмараат истовремено со Катица Јанева, октоподот и така наречената невладина на владата за скандалот рекет, каде членуваат половина СДСМ, имаат можност слободно да уништуваат евентуални докази и да влијаат врз евентуални сведоци. Почитувани, Стефан Богоев, градоначалникот на општина Карпош, е еден од функционерите на СДСМ кои што заедно со Фросина Ременски и Костадин Костадинов се вплеткани во невладината организација која што е во центарот на вниманието на скандалот рекет. Граѓаните се уште немаат одговор за меморандумот од ноември 2017 година. Стефан Богоев, како градоначалник, потпишал меморандум за соработка со Бојан Јовановски како председател на Меѓународниот сојуз, внимавајте, во чисто управен одбор е таткото на Стефан, Владо Богоев. Јавноста мора да знае за улогата на Богоеви и дали има евентуална злоупотреба преку меморандумот за заедничка реализација на проекти и колкава е улогата на Богоеви за телевизискиот презентиран проект комплекс за возрастни лица и мобилен сервис во општина Карпош, презентација направена токму преку телевизијата на Бојан Јовановски, Боки 13. Почитувани, неспорна е блискоста на Богоеви со Бојан Јовановски, но обвинителството и градоначалникот на Карпош мора да кажат за планот за измена на деталниот урбанистички план заради комплексот на Боки 13 наречен Карпош на вода. Обвинителството мора да каже дали има злоупотреби на службената положба на Богоев за уредување на дворот на објектот на телевизијата на Боки 13. Уште повеќе, обвинителството мора да даде прецизен одговор. Има ли недозволива финансиска поврзаност меѓу Боки 13 и Богоев при локалните избори 2017 година? Тоа е истата година кога се одржаа локалните избори и потоа беше потпишан меморандумот меѓу Боки 13 и Стефан Богоев, градоначалникот. Само за споредба, според извештаите објавени во медиумите, СДСМ за Стефан Богоев во Карпош нема потрошено ниту денар за закуп на билборди, но за Богоев во Карпош биле закупени 78 билборди со цени од 600 до 1900 евра за ден, за еден. Доколку тие не постојат во ставката закуп на билборди во извештајот на партијата, значи дека се платени во готово некаде околу 80.000 евра. И тоа е само еден сегмент за финансирањето на кампањата. Па јавноста мора да знае дали Боки платил во замена за меморандумот и тоа што треба да следи по него. Од тука јавноста мора да ја знае вистината дали има поврзаност меѓу недозволеното финансирање на кампањата и работата на Стефан Богоев на објектот на телевизијата на Боки 13, но и работа кон реализација согласно меморандумот на планот на Боки 13 преку неговата рекет организација за изградба на луксузен комплекс Карпош на вода. Почитувани, додека граѓаните тонат во сиромаштија, државата ја задолжуваат, а функционерите, обединети во државна мафија, тераат рекет и самоволие, а обвинителството се одмора. Почитувани, ете затоа на Македонија е потребно право и правда, затоа на Македонија е потребна обнова. И таа ќе се случи наскоро. Ве уверуваме дека сите кои што се огрешиле ќе одговараат, а бројчаникот на вистина ќе врти. Ви благодарам.